Поздрав на сите дечки, лек со вас. Ние денеска треба да снимаме, да почнеме една добра тема за разговор, која што требаше да ја снимам дома. Али, како што гледате и по самиот наслов, колку е тежок животот на јутуберите, или по моје кажено со моји зборови, колку ни е комплицирана работата, колку тешко се сногаме за видеа и така натаму. Значи, како што гледате, моментално не сум дома, а каде сум? Моментално сум во Богданци. Те, зошто баш во Богданци? Па, со другарот се договоривме да излеземе и не знаевме каде да одиме, па се викаме, ајде Богданци, па Караници, зошто таму, зошто ваму, ке немам време за видео, кога да едитирам, кога ова, кога она, и си реков сега да снимам. Значи, моментално сум во Богданци и шетаме, не знаеме и ние каде шетаме, па така да сега морам да ја почнем темата на разговор, поточно да нели знаете, да почнем со главната тема, ти не се смее от таму, оти ќе ти го сечам чопот. Значи така сега, колко е тежок животот на ютуберите, как шо гледате по самиот наслов, че е така да држам телефонот ти, а? Ако, јас пак кам. Значи така, прво и прво, сабајле кога ќе станеме, мислам, ця во од моја гледна точка, значи не е за секој ютубер исто, али ќе ви кажам од моја гледна точка как е. Значи, прво и прво са бајле кога ќе станам, отприлика знаете се измијавам, јадам, зъби мијам, лице мијам, значи хигиената на първо место, постоја јадењето. Па поигравам малце Fortnite или CSGO, зависи шо ми се играе, шо не ми се играе, шо ми се играе. Откако ќе поиграеме тоа шо играеме, терме после су, такво, знаете, су с другата игра, например ако играм Fortnite, ќе поиграм саат и пол два, па постоја играм CSGO или обратно, как ја дајам. И после тоа, откога ќе изиграм што треба да играм, знаете, поминуваат неколку часа, например, аз ако станам во 12, некаде ќе завршам некаде... И некаде кога ќе завршам некај... Кога ќе станам 12, со игри завршувам некај 1,5, 2, 3, зависи колко ќе играм, 4 може ќе ме најам. И после тоа треба да барам идеја за видео, па да ми текне што да снимам, како да снимам, па што ќе зборам за видеото, сценариот да напишам во тоа. Па од кога ќе го средиме тоа, што ќе зборуваме, како ќе зборуваме, да седнеме, поточно да седнам. После тоа, откако ќе го составам точното сценарио, го искажувам, например, еднаш, два пта, три пта си го кажувам, за да видам шо фале, шо не фале, шо треба да се одземе од тоа, шо сум кажал нешто грешка, шо не сум кажал, па да се поправи во тоа. Па како ќе седнеме да лафам, како ќе седнам да лафам, да обацам светлина, па джамовто да ја дигнам, па во рефлекторот да опуштам. Ролетните да ја дигну моја грешка, рефлектор да опуштам, джамп да отворам, да влезе въздух, светлина, се тоа да влезе, знаеш, да се снима убаво, да има убав квалитет да има видеото, па три пот дек да унаместам, па во, па тоа глупости, знаете, едно, друго, трето. Пак и кажеш еднаш цело видео, нели ки го снимиш, пак и го провериш видеото, пак си сгрешил, па на ново. И така, додек не го кажеш как ще треба, после тоа се нуиш на едитирајни. Е сега, кога ќе едитириш? Па ти са прејаде, пошто ти више си јадел са бајли и не миш јадено више половина и повеќе ден. Ти почеш да го едитираш ке ца прејаде. На пола, макар не си стигнал ни до пола, 2-3-5 минути си едитирал, ајде ой седнуваш да јадиш. Видеото та чека, треба да изпадне пример вечерт. А ти уште не си ни го едитирал, не си направил видео, во тамбнел, и не миш ништо средено во врска со видеото. Са вракиш говор, продолжиш со видеото. Си го едитириш, па го прегледавиш. Знаеш, го едитириш цело, може саат и пол, два ке поминат. Па го прегледаш дали има некоја грешка, па да клавиш музика, па некој ефект да клавиш, па да усечиш вам, да усечиш там, во тоа, знаеш, тоа се спаги во едитирајни. После си го прегледаш, ако си сгрешил нешто, па на ново. Добро. От тоа на ново, па имаш уше едно пола саат, саат време. После тоа, да вземиш да се слики за тамбнел, па не сега погодил сликта, па на ново, па друга слика, па трета слика, па вам, па там. Па после да вземиш сликта да работиш во фотошоп, тоа те пак минимум едно саат, саат и пол. И сега ти, например, на место да треба во 8 саат да го објавиш видеото, ти го објавиш да кажем в 9 или в 8 и пол. Плюс ако ти кочи интернет, може уж по-касно да изпадне, зависи колко и бърз интернет имаш. Така да, верувайте ни, не е много лесно. И как да ви обяснам, кога ни бръкта секој ден видеа да клавме, едва и с ногме, заради тоа шо и ние имаме обврски, не е само ютубот на първо место. Значи, все пак кой ми и на школа, ето сега аз не успомнах во видео школото, заради тоа шо вай не бех на школа и забравих оти не бех. И затоа и не ни кажах овие тоа ти не бех на школа, а разочинайте па ако одме и на школа, плюс уше колко обврски има, значи как се върнем от школа, па да получиме нещо, па да напишеме домашно, па да сповторваме за следният час, за следният ден, как и да е. И така да, верувайте ни, не е баш лесно. Пак треба да помогнеме нещо дома, вам там.
Сварно, сварно много тешка не работа, али некак се снагаме да клавиме видео и пробуваме да направим все, що можеме за вас. Само ваше е да ги гледате видеото и да ни давате subscribe и views. Нямаше повече да ви кажа, то е това за ово видео. Ако ви са арса, оставяйте лайк, комент и subscribe, очеквам над 1000 и кусур прегледи. Оставяйте subscribe в знак на поддръжка и чекайте, а може ли та нова песна, негде януар. Така да се гледаме. Поздрав!